15. А кој ти вика то? Па како? Не. Бали беа у мода порано, сеа што поголем, тоа ти се помодерни. Абе, голем, сеа ги, со што поголем бољи да има добар дисплеј, да може да се гледа, пошто сега имаме и коферес, имаш и Фейсбук, и лајк да стаиш и све то. Да. Да. Па не знам се тоа роуд шоу, еве, ќе идат овде се низ Европа бевме, да видам се нешто Кина, нешто ова. И така. А имам тука некој од младиве да завршам, да не тие муабети се за у очи, не се за по телефон. И то. Ајде. И извинете се, знаеш како е, ме бараат мене на новиот, овој што ми е големиот. Пеку ние сме озбилна фирма, имаме работи за решавање и ќе ми простите, но зашто сте вие тука? Ние сме од Унијата, младите, дојдовме да прашаме нешто околу нашата иднина. Активни сме. Па што ќе биди со нас? Поминавме и обуки и тренинзи. Како да не може? Па ние у младината, ние тамо, ние иднината нас, вие гледате како. Па да ние на сите вас мислиме. А што имате вие конкретно? Што завршивте? Јас тренирам боречки вештини. Како, па не, со боречки вештини, тоа се више министерски места, еве, имаме тука у здравство, не, друго. И шах. А шах ти е добро, тука ни треба стратегија, ќе те, а ти, девојче? Атлетика. Како? Како мислиш атлетика? Па, скокни до таму, скокни до таму, тркни таму, оди таму. А, во таа смисла. Добро, ние имаме разни обуки, освен овие спортски, од да ние работиме на едукација, од да е многу важната партиска лојалност, исто има некои се лојави, некои не се лојави, знаеш, и онда ги гледаме. Меѓутим, за вас имам изванредни препораки. Ипак, видите, ние сме на некој начин озбилна партија и ние се стремиме за нашите да ги удобиме, да ги најдеме адекватни функции, заради тоа што Република Македонија треба да оди напред, да вас ви е сите тоа јасно, и ние заедно со државата и со името, мислам, со целиот пакет и то. Онда, друго? Дали има некое место за нас? Нормално дека има. Ама се што, еве, тебе, на пример, има у Велес. У Велес да те пуштам? Не. Па загадено е тамо, мислам, ова. Не е загадено, али не е за вас, волку што сте активни, ние ипак сте ми најударни на некој начин и така. Или да речеме у Охрид. У Охрид е заебано, кај тамо има други, гледаш се и патарини и ова, она, кај, со кајчиња да се занимавате. Значи, видете вака, ние сме ипак озбилна партија. Сега знаете дека идат локални избори. Да. За градоначалници, за тоа, за советници, не сте. Уште сте млади. Меѓутим, еве, да ти кажам тебе да бидеш или тебе претседател на куќен совет. Па не е бе тоа за тебе. Па не, то пушти ги овие други, нека даеш и на опозиција нешто. Мада и тие ние водиме внимание и за структури. И од тоа. Еве се, пошто ние сме озбилна партија и ние мислиме за нас, и за вас имам две места, ќе им се јавам сега, ги чуват они. Е, например, што мислиш ти, ние овоа стокатници проектите што се, зашто ги правиме? У аеродром, у Алумина, стокатници и све. Затоа што вие треба да имате висока позиција. Така ли е? Е, така е. Така е. Ви мислите така, седиме ние овде покрај тоа. Па ќе имате позиција. Не? И тоа ќе биде, знаеш што, не да ти да бидеш претседател на куќен совет, ќе ве туриме да бидете зградоначалник. Зградоначалник, ја. И јасно? Јасно. Ајде, ајде, сега бркајте си работа. Во меѓувреме, што да правиме ние? Да. До тогаш ќе бркате ова. Ќе отворите, ќе давате на анкети, ќе ставате лајк, ќе коментирате опозициски ова. Ајде ви се молам. Пријатно. Фала. Ајде. Ало? Абе, дај то ти е Глобус на Македонија, стигнава ли? Па да направам релефна карта. К15!